Штипјанецот доктор Ванчо Коцев има голем проблем со броилото за електрична енергија. Веќе месец и половина тоа деноноќно врти без да се троши електрична енергија. На почетокот Коцев бил убеден дека некој од населбата Стар Караорман му крадет струја, пошто се одлучил да ги извади сите осигурувачи. И на крајот, некаде во јуни, дојде, извади ги сите осигурачи и беа решен повише да не се јавувам, да не кажувам состојба и така натаму. Последната платена сметка ми е за мај, значи во јуни е платена. И после тоа јас немам дојден овде. Дојдов вчера и случајно што да видам? Некаде околу 6000 киловати има потрошено саатот, а целата куќа нема струја. Откако почина дедото мој лани, Бог да го просте, на него се воде броилото, во куќата не живее никој. Веќе над повеќе од 10 месеци никој не живее. Но 45 дена потоа, контото на потрошената струја немилосрдно расте. И тој, според бројките на полуденото броило на ЕВН, и должи речиси 60.000 денари. По моја проценка има 6000 киловати потрошено за месец и пол. Тука се работи за една огромна сума пари. Ако се израчуна ДДВ, ако се израчуна моќноста, тоа ќе биде може 50, 60 илјади. Вртоглавата сметка за струјата го принуди Коцев да интервенира во ЕВН, од каде ветиле дека ќе дојдат и проблемот ќе го констатираат на лице место. Ја се јавив вчера, се јавив, рекоа дека ќе пратат екипа и ќе видат за што се работи. Но, иако екипите на ЕВН ќе се појават, прашањето пред Коцев е дали ќе ги прифатат празните вртежи и дали пред него не претстои долг судски процес. Според неговите зборови, тој од реалноста нема да отстапи, бидејќи во споменатата куќа во Стар Караорман веќе долго никој не живее.